Името Македонија потекнува од античкиот период. Примарно се јавува како назив на славното и моќно кралство лоцирано во срцето на Балканот. Во текот на антиката споменатото име добива двозначна конотација. Доколку во еден дел од антиката до вториот век пред нашата ера означувало име на државно-политички субјект со променливи граници, во римскиот и рано-византискиот период од вториот век пред нашата ера до 6-тиот и 7-миот век, името Македонија било познато како административно-територијална единица, провинција и диецеза. Во средновековието пак станува позната темата Македонија, со седиште во Адрианопол, која била формирана кон крајот на 8-миот век во Западна Тракија. Нејзиното постоење низ средновековието и споменување во средновековните извори внесува конфузија при толкувањето. На тој начин, поимот Македонија паралелно се употребувал за именување на две сосема различни територии: историско-географска Македонија и темата Македонија во Тракија. Во секој случај, под името Македонија, употребено без какви било додавки, денеска најчесто се подразбира конкретна котлинско-планинска територија која има утврдено историски и географски граници. Планините Шарпланина, Скопска Црнагора, Козјак, Осогово, Рила, Кораб, Дешат, Јабланица, Грамос и Пинд. Реката Бистрица, планината Олимп, брегот на Егејското море до утоката на реката Места и течението на реката Места и западните падини на планината Родопи. Евидентно е дека се работи за природни граници, високи планински венци и поголеми речни долини кои ја раздвојуваат предметната територија од соседните. Од преисториските пештерни цртежи, преку античките карти на Вавилон, Грција и Азија, потоа картите од времето на големите географски откритија, па се до 21. век, луѓето создавале и користеле карти како неопходно помошно средство за дефинирање, објаснување и навигација во просторот. Во одреден степен на човековиот и цивилизацијски развој се појавила потреба кога текстуалните географски поими и имиња започнале да се визуелизираат на карти. Науката која се занимава со начините на изработка, употреба и одржување на картите се вика картографија. Во фокусот на нашиот интерес се старите физичко-географски, историски и политички карти, на кои е представен просторот на Македонија во неговите историско-географски граници. Пред да ги презентираме картите кои датираат од 16-тиот до крајот на 18-тиот век, значајно е да се осврнеме на 3 карти од антиката и средновековието, кои представувале неодминлива база на податоци на сите подоцнежни карти. Се работи за Толомеевата карта, Појтингеровата карта и табула Рогеријана од Ал и Дризи. Во голем број пишани историски извори, многу пати се споменува името Македонија и при тоа апстрактно и наративно се опишува нејзината географска положба и протегање. Но името Македонија на географска карта најрано било забележано во вториот век како дел од познатото дело Географија во 8 книги. Автор на споменатото дело е знаменитиот александриски математичар, астроном и географ Клавдиј Птоломеј. Неговата географија представува компилација на сознанијата за светската географија во време на Римската империја. Во подоснежните реконструкции на неговите оригинални карти, кои не се сочувани, позната е така наречената 10-та и последна карта на Европа. Особено е значајно да се нагласи дека во 1477 година во Болоња бил направен
првиот отпечатен примерок на предметната карта, што во географската наука се зема како година кога била отпечатена првата карта воопшто. На неа централно место зазема големата римска провинција Македонија, која во тоа време во својот состав опфаќала и денешни албански, бугарски, српски и грчки области. Според Птолемеевата карта, Македонија се граничела со провинциите Далмација, Тракија, Епир и Ахаја. Освен Македонија, на картата се представени грчките провинции земји Епир, Ахаја, Пелопонез и Крит. Познатата карта на Птоломеј од вториот век, која подоцна е преработувана и тука Македонија е представена како римска провинција. Ова представување на Македонија како римска провинција потоа се провлекува и во следните подоцнежни векови, во средниот век и во новиот век. Првенствено се работи за политичка и географска карта која добива и историска конотација поради прикажувањето на имињата на античко-македонските области, планини, реки и населби. Оваа карта има големо значење за развојот на картографијата. Таа служела како основен образец на голем број подоцнежни картографи, особено при изработката на историски карти на Македонија. Во историјата на картографијата, големо значење има Појтингеровата карта. Се работи за римска карта на која примарно е представена патната мрежа во тогашната Римска империја. Нејзиното датирање е проблематично. Според едно мислење, првичната, најстара карта била изработена во првиот век, веројатно од некој Кастори. Подоцна, особено во периодот од 3 до 6 век, старата карта претрпувала повеќекратни дополнувања и избогатувања на нејзината топографска и географска содржина. Бидејќи не постои сочуван оригинален примерок, Националната библиотека во Виена располага со мощна и релевантна копија од Појтингеровата карта која ја изработил еден монах од Колмар, Франција, во 1265 година. Голема заслуга за зачувување на Колмаровата копија има германецот Конрад Појтингер, според чие презиме денес е позната и картата. Целата карта е во форма на тесна ролна од пергамент, долга 6 метри и 75 сантиметри, а широка само 34 сантиметри. Поделена е на 12 секции или делови. Значајно е да се нагласи дека на картата со црвена боја се исцртани патните комуникации кои ги поврзуваат бројните означени крајпатни места, пунктови и позначајните градови со информации за меѓусебно растојание изразено во римски милји. Останатите географски елементи, реки, планини, езера и друго, во значителна мера се занемарени. Слично како и во Птолемеевата карта, и овде јасно може да се исчита пространа територија која е наречена Македонија. Без сомнение, се работи за истоимената римска провинција. На Појтингеровата карта јасно се распознаваат деловите од маршрутите на Вија Егнатија и патот по Вардарската долина, а од поголемите и позначајни македонски градски населби се забележуваат Скупи, Стоби, Лихнид, Охрид и Хераклеа Линкестис близу Битола. Интересно за представувањето на Македонија на картите е тоа што нејзиното представување зависи од тогашното познавање и на историјата и на географијата. Например, додека кај Птоломеј е представена како римска провинција, во картата на Алидризи, например, од 12 век, таа е запишана како Макзунија, односно се однесува на Македонија, меѓутоа познавањето на Алидризи на тие простори овде било на тоа ниво, односно тие сознанија тој ги имал за Македонија. Во средината на 12 век се јавува едно од најголемите дела на средновековната географија и картографија. Делото носи необичен наслов. Книга за разонода за оние кои копнеат да го пропатуваат светот. Но денес е попознато
под популарното име географија. Автор на делото е големиот арабиски географ, картограф и патник Абу Абдалах Мухамед ал-Идризи. Тој потекнува од благородничко семејство од Мароко. Се школува во Кордоба, Шпанија. И уште како многу млад имал можност често да патува низ различни земји на Јужна Европа, Северна Африка и Мала Азија. Животниот пат го одвел на Сицилија во служба на норманскиот крал Рожер II. Таму, во центарот на државата Палермо, го создал по 15 годишна работа познатото дело кое што носи невообичаен наслов. Книга за разонода на оние кои што сакаат да го пропатуваат светот, или популарно познато географија. Уште наречено книга на Роџер заради тоа што тој бил неговиот мецена. Околу 1145 година Ал-Идризи станал доверлива личност и советник на Рожер II, норманскиот крал на Сицилија. Привилегираниот статус и поволните услови за творење на кралскиот двор во Палермо на Ал-Идризи му овозможиле во 1154 година да го издаде споменатото волуменозно дело. Всушност се работи за дело составено од 3 дела. Прво, обемен текстуален дел со географска содржина, во кој се споменуваат голем број имиња на населени места, реки и планини, најчесто во видоизменета арабиска форма. Освен набројување, придружено со краток опис на позначајните градски населби, особено внимание е посветено на главните патни правци. Второ, картата на светот, изрезбана на сребрена плоча, позната под латинското име Табула Рогериана, денеска загубена. И трето, голема географска карта на светот со сложена поделба на 70 зони и секции. Денеска се сочувани 5 ракописи од географијата на Ал-Идризи. Парискиот од 13 век, Петроградскиот од 14 век, Оксфордскиот од 1456 година, Цариградскиот од 1496 година и Софискиот од 1556 година ракопис. На големата карта може да се прочита и поимот Маказунија, кој со право се смета дека представува видоизменета арабиска форма од името Македонија. Сосема истоветно, како во Птолемеевата и Појтингеровата карта, Македонија во картата на Ал-Идризи е представена како римска провинција. На тој начин, картата на Ал-Идризи од 12 век добива форма на историска карта, барем во однос на тоа што името Македонија е употребено за обележување на поранешна и во тоа време непостоечка административна единица. Во историјата на Западна Европа, периодот на 15-тиот и 16-тиот век најмногу е препознатлив според две крупни појави. Прво, Ренесансата и второ, големите географски откритија. Ренесансата представува едно од најкрупните културни движења во Западна Европа, која пред се означувала позитивен пресврт во развојот на науката, филозофијата и уметноста. Носители на оваа нова и прогресивна културна тенденција биле хуманистите. Тие, меѓу другото, силно го возобновиле и актуализирале интересот кон античката историја, филозофија и уметност. Научно-техничките придобивки и достигнувања во времето на Ренесансата представувале неопходна претпоставка за појавата на големите географски откритија. Европските поморски сили Португалија, Шпанија, Италија, Англија, Холандија и други праќале истражувачки експедиции во дотогаш непознатите делови од светот во потрага по човечки и материјални ресурси. Освен материјалните придобивки, далеку поголемо значење имале новите географски сознанија кои при тоа се стекнувале. Токму во периодот на 15-тиот и 16-тиот век се бележи евидентен подем на картографската наука во Западна Европа. Таквото хронолошко совпаѓање не било случајно. Едноставно, Ренесансата и големите географски откритија представувале главна причина и поттик за таквиот подем. Всушност,
Подемот на картографијата подразбирал повторно издавање на старите антички и средновековни карти и особено создавање на голем број нови географски и историски карти. Во тој контекст почнуваат да се изработуваат поголем број карти на кои може да се идентификува името Македонија. На втората половина на 15-тиот век се бележи појава на карти под насловот «Десетта и последна карта на Европа», секако дел од едицијата на Птолемеевите карти. Конкретно, во посочениот период, 10-тата карта на Европа била публикувана во Болоња, Рим и Улм. Но и во следното 16-то столетие продолжува публикувањето на карти под истиот наслов. Во 1511 година, карта под споменатиот наслов објавил извесен Бернард Силванус. Неспорно се работи за историска карта изработена под директно влијание на истоимената Птолемеева карта. Примарно место има територијата која е јасно именувана како Македонија, со наведени древно македонски имиња на области, населени места, планини и реки, но притоа со забележителни измени и дополнувања во однос на Птолемеевата карта. Од 16-тиот век зачувани се десетици стари карти на кои е представена Македонија. Од овој период потребно е да се споменат картографите Гасталди, Минстер, Рушели, Ортелиус, Маджини и други, кои при изработка на историско-географските карти на Грција и Јужниот Балкан, одделно ја исцртуваат и некаде ја обојуваат територијата на Македонија и соодветно ја именуваат. Од 16-тиот век познати се десетици карти на кои е представена територијата на Македонија. За македонската картографија е особено значен италијанскиот ренесансен картограф Джакомо Гасталди, кој што во 1548-1560 година издал картите на кои е представен Јужен Балкан и во тие рамки Македонија. Впечатливо е на тие карти што може да се видат имињата на современите поими, како што биле реката Вардар, Скопска Црна Гора и редица населби, како Скопје, Прилеп, Битола, Костур, Воден и други. Особено значење за македонската картографија има двете карти на италијанскиот ренесансен картограф Джакомо Гасталди. Првата од 1548 и особено она од 1560 година. На нив релативно реално е представена историско-географската Македонија и за првпат се забележува современото име на реката Вардар, на планината Скопска Црна Гора, на областа Тиквеш, како и наследниве населби. Скопје, Демиркапија, Битола, Кратово, Струга, Охрид, Прилеп, Преспа, наместо Ресен, Костур, Лерин, Воден, Солун, Острово. Притоа, потребно е да се истакне дека наброените имиња се препознаваат бидејќи се предадени во незначително видоизменета форма, но затоа кај повеќето од нив постои значително отстапување од нивната реална географска местоположба. Во 1598 година Ортелиус, а по 2 години и картографот Квад, публикувале незначително изменети верзии од предметната карта на Гасталди. Во картите на Минстер, Рушели и Ортелиус преовладува историското представување на Македонија од античко време, но во одредени карти се сретнува паралелно користење на антички топоними и такви кои наликуваат на современите македонски. Германскиот картограф Минстер во 1552 година изработил историска карта по примерот на Птолемеевата 10-та карта на Европа. Особено воочлива е големината на буквите со кои е означена територијата на Македонија. Невообичаено, но значајно е тоа што картата е придружена со текстуален дел, список на античко-македонски области и населени места. Во картата на Рушчели од 1562 година, меѓу топонимите од просторот на Македонија може да се идентификуваат Скупи, Скопје, Кратово, Штип, Воден, Прилеп, Битола, Касторија, Костур, Верија, Биглишта, Новиград и Солун.
Потребно е да се спомене историската карта на Грција, која ја публикувал фламандскиот географ и картограф Абрахам Ортелиус, најмногу познат како автор на првиот модерен географски атлас, насловен Театар на светот или Изгледот на светот. Првото издание на атласот датира од 1570 година во Антверпен. Заедно со подоцнежните две дополнувања, атласот вкупно броел 74 карти на кои се прикажани различни земји и региони од светот. Бидејќи атласот доживеал исклучителна популарност до крајот на 16-тото столетие, бил публикуван во преку 30 изданија на различни јазици – латински, холандски, германски, француски и други. Во врска со споменатата историска карта на Ортелиус, потребно е да се нагласи дека била луксузно изработена во различни бои. Територијата на Македонија јасно е именувана и обележана со жолта боја. Вообичаено за историска карта представени се македонските области и позначајните населени места од времето на антиката. Во текот на следното 17-то столетие, уште повеќе се зголемува продукцијата на историско-географски карти во Европа. На тој начин, картографското представување на македонскиот простор повеќекратно се зголемило. Освен доминантното представување во рамките на историските или географско-историските карти на Грција и Јужен Балкан, сега се јавуваат нови видови карти во кои територијата и името Македонија имаат примарно место. Една група карти кои се карактеристични за 17-тиот век се оние кои носат наслов Македонија, Епир и Ахаја. Всушност, првата карта под тој наслов датира од 1589 година и ја изработил познатиот географ и картограф Герард Меркатор. Бидејќи неговите карти станале доста популарни следните децении, и картата за Македонија, Епир и Ахаја доживеала над 20 реизданија и верзии. Без сомнение се работи за историско-географска карта на која примарно место зазема Македонија во нејзините антички провинциски граници. Впрочем, обоена во бела боја, јасно се распознава посочената административна територија, но воедно авторот, иако не сосема прецизно, се потрудил да ја означи потесната историско-географска Македонија. За таа цел, кон запад со црвен појас и планински венец ја обележал според него македонско-албанската граница, која всушност повеќе одговара на доцно античката меѓупровинциска граница меѓу Македонија и Нов Епир. Кон југ пак, со кафен појас и планински венец ја разграничил територијата на Македонија од грчка Тесалија. За изработка на картата, Меркатор веројатно користел сопствени сознанија, но забележливо е дека ја користел и картата на Гасталди. Сепак, античката ономастика доминира за сметка на современата. Затоа предметната карта може да се карактеризира како преовладувачки историска, со присуство на одредени географски елементи. Истата карта повеќе пати во 1638-та, 1640-та, 1642-та, 1666-та година била препечатувана, но под наводно авторство на холандските картографи Јоханес Јансониус, Хенрик Хондиус и Јан Вилем Блау, со сосема незначителни измени. На ова место потребно е да се спомене и историската карта насловена Македонија, Тесалија, Епир, која во 1686 година ја издал картографот Малет. Таа според насловот многу наликува на Меркаторовата, но затоа заостанува според квалитетот на изработка и картографското значење. Обележани се поголем број античко-македонски области и градовите Тесалоники, Хераклеа, Линкестис и Лихнид. Особено интересни и значајни за европската картографија се неколкуте верзии на историските карти под наслов Александри Магни Патрија, што во превод значи татковината на Александар Велики. Изработени од познатиот германски картограф Јохам Вилхем Лауренберг.
Така, например, познати се публикувани верзии на споменатата карта од 1647, 1649, 1650, 1662 година под идентичниот наслов, но со одредени главно визуелни и несуштински разлики. Се работи за една од најраните карти, на која пространата територија на античка Македонија е представена безмалку самостојно и во дотогаш најкрупен размер. Особено внимание привлекува картата на Лауренберг од 1649 година поради својата разнобојност и естетика. Користејќи црвена, жолта, зелена и кафена боја, картографот се погрижил да ги раздвои одделните античко-македонски племенски области, како Пиерија, Ематија, Алмопија, Мигдонија, Амфаксида, Бисалтија, Орестида, Линкестида, Пајонија, Пелагонија и Дисаретија. При тоа се забележува дека преовладува античко именување на населените места, реките и планините, со поретки примери на двојно именување: Лихнид или Охрид, Лихнидско или Охридско езеро, Едеса или Воден, Тесалоники или Солун и друго. Во тоа време, актуелните географски имиња исто така се помалку застапени. На картите на Лауренберг може јасно и децидно може да се види дека територијата на Македонија на југ се граничи со Тесалија и Епир, а на север со Илирик и Дакија. Под име на други двајца автори, предметната карта уште во два наврати била објавувана во првата половина на 18-тиот век. Во 1689 година во Рим била изработена првата географска карта на која исклучиво е представена територијата на Македонија. Насловена е едноставно – Македонија. Автор на ова картографско дело е Джакомо Кантели де Виньола, познат италијански картограф и гравер од Модена. Значајно е да се напомене дека при изработка на своите карти Кантели ползувал достапни сознанија од своите претходници и современици, но исто така и патописни сведоштва добивани од патници и трговци. За потребите на Меркурио Географико, што всушност представувал атлас на балканските земји, Кантели изработил 3 карти. Во 1685 година, поради неговите заслуги, бил именуван за картограф на моденскиот благородник Франциско II. Но да се навратиме на неговата уникатна карта на Македонија. Географскиот простор е задоволително објективно представен. Освен името Македонија, кое е јасно и со крупни букви испишано, во рамките на македонскиот простор се забележуваат и регионалните имиња Јамбол, Југоисточна Македонија, и Коменолитари, Југозападна Македонија. Имињата на соседните земји со кои граничи Македонија безмалку се совпаѓаат со современите. Тоа е така бидејќи се работи за географска карта. Западната гранична линија била кон Албанија и е исцртана со известни помали отстапувања. На југ Македонија граничи со Тесалија и разграничувањето се чини прилично коректно. Поголеми некоректности Кантели направил при исцртување на северната и западната граница. Но затоа пак правилно ги именува земјите со кои како тогаш, така и денес граничи Македонија, а тоа се Србија и Бугарија. Кон исток пак Македонија граничи со Романија, на прв поглед збунувачки. Во суштина се работи за територијата на Тракија, која во овој период влегувала во Румелија. Впрочем, под името Румелија биле познати европските владења на Османлиската империја.
Поради крупниот размер на картата наведени се голем број имиња на населени места, реки, езера, планини и друго. Но при тоа се бележат особено големи неточности во хидрографијата, односно во исцртување на реките. Па така, например, реката Вардар, која е наречена и со нејзиното античко име Аксиос, представена е сосема погрешно. Планина, Шарпланина, неточно е именувана како Орбело. Но затоа интересно е да се спомене дека планината Бабуна тогаш била обележена за прв пат, но под името Прилепски планини, како и планината Кораб. Инаку, од имињата на градските населби може да се препознаат следниве: Тетово, Куманово, Катланово, Велес, Дебар, Бер, Енидже Вардар, Сариѓо, Серфиџе и Кавала. Градот Скопје е познат по три имиња: Скупи, Скупија и Скопле. А додека градот Охрид дури по 5 имиња: Ќустендил, Охрида, Ахрида, Лихнид и Јустинијана Прима. За топонимот Зухрија се дознава дека се наоѓал на местото во поранешна Пела на Александар Велики. Картата Македонија, изработена од италијанскиот картограф Кантели, има големо значење за македонската картографија. Имајќи ги предвид големиот број грешки и слабости, таа без сомнение представува еден од првите посериозни обиди територијата на Македонија во своите историско-географски граници да се третира на актуелен и современ од тоа време научно-географски принцип. При тоа, ја занемарува античката представа и перцепција која пред појавата на оваа карта и понеја ќе доминира во западната картографија. Значајно е да се напомене дека овој голем италијански картограф е автор на барем уште две карти на кои Македонија има забележително место. Првата е географската карта Македонија, Епир, Ливадија, Албанија и Тесалија, Јана, публикувана во 1684 година. Постојат голем број сличности во представувањето на Македонија, но и одредени разлики. Оваа карта е изработена во различни бои и се чини полуксузна. Територијата на Македонија е обоена во зелена, кафена и црвена боја, но во овој случај како да е нагласена регионалната поделба, како да постои известна територијална подреденост. Целата географска целина е именувана како Македонија, но при тоа се представени три региони: Македонија, Северна и Централна Македонија во зелена боја, Јамбол, Источна и Југоисточна Македонија во црвена боја и Коменолитари, Југозападна Македонија во кафена боја. Поради помалиот размер, оваа карта е значително пооскудна со ономастички материјал. Од 1689 година датира уште една карта на Кантели, на која името и територијата на Македонија имаат значајно место. Овој пат се работи за историска карта, на која преовладуваат имињата на областите од времето на античка Македонија. Како што претходно напоменавме, во 17-тиот век се зголемува бројот на картите на кои се појавува Македонија, како име кое означува посебна историско-географска област на Балканот. Имено, Македонија се бележи многупати при картографското представување на античка и современа Грција, Јужниот Балкан и се почесто во географско-политичките карти на европските владенија на Османлиската империја, познати под изворното име Румелиска Беглербегија. Во голем број карти од втората половина на 17-тиот век, Македонија е представена како историска територија од времето на антиката. Конкретно, на географско-историската карта на Жан Пикар до 1657 година, меѓу големиот број топоними, со многу тешкотии може да се распознаат имињата на следниве градски населби: Локрида, Охрид, Струга, Флорина, Лерин, Стоби, Битола, Штип, Тесалоники, Солун и други. Во рамките на историската карта, изработена од англискиот картограф Спид, од 1676 година, просторот на Македонија зазема централно место. При тоа,
Примарно внимание е обрнато на обележување и именување на античко-македонските области. Особено внимание привлекува картата на Више од 1680 година. Се работи за луксузно изработена историско-географска карта со употреба на неколку бои и исклучително богата со ономастички материјал. Територијата на Македонија е издвоена и обоена со жолта боја. Во 1686 година, францускиот картограф Пьер Дувал во рамките на својата географска карта со одредени елементи на историска, јасно ја представува и разграничува Македонија од соседните Тесалија, Албанија и Румелиска Тракија. При тоа може да се препознаат мал број топоними, меѓу кои треба да се споменат Солун, Воден, Штип, Дебар, Локрида, Охрид, но и реката Вардар. Од последните години на столетието, вредни за споменување се делата на француските картографи Жејо, Сансон и Нолин. Првите двајца секој поединечно изработиле карти на кои ги представиле европските владенија на Османлиската империја, а Нолин објавил карта на античка и модерна Грција. Картата на Жејо и она на Сансон стриктно не ја разграничуваат територијата Македонија од соседните Тесалија, Албанија, Србија и Бугарија. Но она што е евидентно и значајно е тоа што Македонија е дел од румелиската Беглербегија. Значи, се работи за географско-политичко представување на посочениот простор, во рамките на кој, поради малиот размер, се бележи присуство на оскудна топонимија. Третата француска карта, она на Нолин, се разликува од претходните. Се работи за географско-историска карта на која територијата на Македонија е сосема јасно представена и со бледа црвена лента разграничена од соседните Тесалија, Албанија, Србија, Бугарија и Румелија. Поради крупниот размер на изработка, картата изобилува со антички и современ ономастички материјал, имиња на области, населени места, реки, планини и друго. Но секако, не се забележува некој нов топоним кој што не бил познат од дотогашните карти. Во текот на 18-тиот век, уште повеќе се засилува развојот на картографската наука. Тоа воедно подразбирало зголемување на бројот на картографите и картите на кои била представувана територијата на Македонија. Но ексклузивно картографско прикажување на македонскиот простор било исклучително ретка појава. Внимание привлекува една стара руска карта насловена Македонија, Тесалија, Епир, издадена во 1737 година во Санкт Петерсбург од анонимен картограф. Според насловот и тематиката, предметната карта многу наликува на картите од Меркатор и Малет, публикувани во текот на претходното столетие во Западна Европа. Централно место на картата зазема територијата на Македонија, која е јасно именувана, но без при тоа да биде разграничена од соседните Епир, Тесалија и Тракија. Секако, се работи за историска карта на која Македонија е представена од времето на антиката, но физичко-географската основа е од 18-тиот век. Видливи се имињата на античко-македонските области и позначајни градски населби. Особено впечатливо се чини означувањето и именувањето на посебната област Пеонија со мощни крупни букви. Со тоа, како да се сака да се потенцира историското значење на оваа област држава, која најдоцна била интегрирана во древно-македонската држава. Во контекст на историските карти, потребно е да се спомене и картата насловена Александри Магни Империум et Expeditio, империјата и походите на Александар Велики. Публикувана е во 1731 година во Париз, а автор е францускиот картограф Филип Буш. На картата е представен огромен простор, почнувајќи од Балканот на запад па се до Индија на исток. Автентично се пренесени пространите територии на поразената и подчинета персиска држава на Дари и правците на походите на македонската војска.
Татковината на кралот Александар е јасно обележена и именувана заедно со двете престолнини Ајга и Пела, како и областа Пајонија. Во историјата на картографијата особено се издвојува една карта која е изработил австрискиот картограф Франц Јохан Јозеф фон Рајли. Се работи за исклучително продуктивен картограф кој за време на својот живот публикувал неколку атласи и други дела со географска тематика. Големо значење има неговиот атлас на светот насловен Големиот германски атлас. Меѓу 830 карти кои ги изработил и публикувал во една друга картографска збирка Атласот на петте дела на светот, всушност Атлас на Европа, се вбројува и картата Пределот земјата Македонија и објавена е во 1791 година во Виена. Се работи за географска карта на која планините се доста произволно представени, за сметка на хидрографијата која е подобро прикажана. Природно-географските граници на Македонија кон Албанија, Србија и Романија, Румелија се обележани со испрекинати линии и со жолта боја. Од реките кои се представени и именувани се сретнуваат Вардар, Бистрица, Пчиња, а од населените места се препознаваат имињата Солун, Сер, Драма, Струмица, Паланка, Крива Паланка, Куманово, Скопје, Прилеп, Стоби, Охрид, Струга, Преспа, Касторија, Костур, Едеса, Воден, Верија, Бер, Сариѓол и други. Еден од покрупните пропусти представува двојното обележување на градот Охрид и Охридското езеро. Во првиот случај Охрид е наречен Ахрида и неговото позиционирање во голема мера одговара на реалноста. Прикажан е во Западна Македонија, покрај Охридското езеро и северно од Струга. Но истиот град и истото езеро, картографот фон Рајли ги обележал уште еднаш, овој пат на крајниот североисток од Македонија. Овој пат градот е наречен Охрида. Се наоѓа на бреговите на Охридското езеро, но северно од Паланка. Секако дека второто представување на Охрид треба да се смета за сосема погрешно и нерелевантно. Но значајно е да се напомене дека второто погрешно сигнирање на Охрид во североисточна Македонија е придружено со мал црвен квадрат и крст над него. Тоа без сомнение представува символ за високо црковно седиште. Во случајот на градот Охрид, тоа е сосема известно. Значи, покрај изместената и погрешна географска местоположба, името на градот Охрид со право се поврзува со големата црковна улога која ја имал во историјата како седиште на архиепископија. Како што беше претходно истакнато, во 18 век енормно се зголемува европската картографска продукција. Познати се десетици и десетици карти на кои може да се прочита и името Македонија. Но во таквите карти не се сретнува речиси ништо значајно и ново што не било присутно во картите од претходните векови. Бидејќи македонските простори се представени со помал размер, се бележи доста оскуден ономастички материјал. Повторно доминираат картите на кои територијата на Македонија е представена како посебна земја, предел, во картите за античка или современа Грција и Јужниот Балкан. Таков тип карти се оние на Делил, 1707 година, Дефер, 1715 година, Сенекс, 1720 година, Келариус, 1720 година, Мол, 1736 година, Зойтер, 1730-40 година, Хоманови наследници, 1770 година, Дезош, 1780 година, Зата, 1781 година, Боне, 1780-86 и други. Како пример на главно политички карти, на кои е представен уште поширок простор, Европска Турција, а територијата на Македонија е јасно обележана, треба да се споменат картите на следните картографи: Прайс Сенекс Максвел, Албризи, Хоман,
Харенберг, Жанвие, Роберт, Вилкинсон и други. Како поминуваат вековите и како се случуваат сите понатамошни напредување во картографијата, во географските откритија, така и представувањето на Македонија станува се по точно и по прецизно. Веќе во картите од 16-тиот и 17-тиот век представувањето на Македонија во картите е многу попрецизно и тоа најчесто е во нејзините историски географски граници, поврзани се, разбира, со нејзиното античко минато, односно историјата на таа територија се врзува секогаш со историјата на Александар Македонски и неговата држава. Во 16-тиот, 17-тиот, во 18-тиот век во картите веќе многу попрецизно започнуваат да се забележуваат и сите населби кои се наоѓаат на територијата на Македонија, нејзините планини, нејзините реки и со тек на време Македонија го добива својот, би рекол, конечен географски лик во тие карти. Иако постојат многу карти во кои не се баш најпрецизно представени, например, планините или реките. Меѓутоа, тоа зависело најмногу од нивото на познавањето на самиот картограф кој ја правел картата. Меѓутоа, како што реков, како одиме, се приближуваме, например, кон 19-тиот век, веќе Македонија е јасно дефинирана географска територија со јасни граници. Името Македонија, како во пишаните историски извори, така и во картографијата и географијата, било константно присутно од антиката па се до денес. Со појавата на ренесансата и хуманизмот во 15-тиот век, се актуализира античкото минато и во тој контекст неодминливо било навраќањето кон славното минато поврзано со името на античка Македонија. Најголемиот број карти кои се јавуваат во периодот од 16-тиот до 18-тиот век имаат историски карактер и содржина, односно ја прикажуваат античка Македонија дали како држава, кралство или пак како римска провинција. Но постојат и релативно помал број карти кои комбинирано или целосно ја представуваат територијата на Македонија во географско-политички контекст. Во поглед на ексклузивитет како карти посветени на Македонија со покрупен размер, се издвојуваат оние на Меркатор, Лауренберг, Кантели, Буш и фон Рајли. Кога се зборува за релевантност и веродостојност на картите, се забележува дека тие имаат поголем број недостатоци. Македонската топонимија е релативно оскудна и селективна и притоа со значителен број погрешни лоцирања. Границите на Македонија се представени мош непроменливо и недоследно, особено западната и северната. Постојат големи изгледи дека при изработката на одредени географски карти на кои е представена Македонија се ползувани патописни податоци. Токму затоа, понекогаш картите можеле да имаат функција на визуелни патеписи.